На терените на Пониква почна сезоната за ноќно скиење. Со тоа на посетителите им се овозможува подолго да ги користат капацитетите на рекреативниот центар. Одлично подготвени се скијачките патеки број 1 и 3, на кои ќе работат и ски лифтовите што пред почетокот на сезоната беа реконструирани. Од фирмата Еврокомерц, која е концесионер на терените на Пониква, информираа дека во зависност од временските услови се очекува скијачката сезона годинава да трае нешто подолго, особено со користењето на ноќните термини. Условите за скијање се одлични, дебелината на снегот изнесува 20-тина сантиметри, а двете скијачки патеки се подготвени со машина ратрак и целосно се осветлени. Посетителите ќе можат да скијаат во периодот од 17 до 21 часот, а ако има потреба во наредните денови ќе се користат и топовите за производство на вештачки снег, за да им се обезбеди целосно уживање на скијачите, истакнуваат од фирмата Еврокомерц. Се планира ноќно скијање да има најмалку еднаш во неделата, а во зависност од интересот на скијачите можно е проширување на термините. Во изминатите две години, локалната самоуправа на Кочани работеше на подобрување на условите за развој на планинскиот туризам. При тоа, со поддршка од државата, целосно беа преасфалтирани 22 километри од патот до Пониква, проширен е и просторот за паркирање, поставени се јавни тоалети и отворен е инфоцентарот.